Третото издание на Велес Истра Фест оваа година во нов термин и со променето име Велес Фест. Организаторите велат дека граѓаните велигденските празници ги поминуваат во кругот на најблиските, па затоа решиле оваа година фестивалот да биде на 7 јуни. Промена има и во локацијата. Годинава фестивалот ќе се случи под отворено небо. Ќе биде на отворено помошното игралиште во градскиот парк. За таа цел имаме поддршка од општина Велес. Ние влеговме за 2014 во програмата на општина Велес и со тоа општината се јавува како генерален покровител на овој фестивал. Значи, ни ги отстапи по договор со општината и со салата Гемиџии, ни ги отстапи теренот, струја, вода, комунали и сите други работи што се основни за изведување на овој фестивал. Самото помошно игралиште ќе биде поделено на два дела. Главната сцена ќе биде на страната на Вардар, од едната страна по должина ќе биде поставен огромен шанк, околу 30 метарски шанк, кој во договор со ноќниот клуб Тарантино. Забавата започнува со настап на велешките бендови Grace и The Beats. Почетокот е закажан за во 21 часот. На локалните музичари им се отстапени по 60 минути, но организаторот вели, се зависи од расположението на публиката. Пеперминт ги одбравме бидејќи се доста актуелни, популарни, привлечни за помладата публика, кои што и сметам дека може доста забава да прикажат на овој фестивал. А Игор Џамбазов и Гуру Хари имаат еден друг пристап и еден друго ниво на квалитетот на забавата, со тоа што веќе запознати сме доста со нивното творештво и со нивната работа. И сметаме дека можат и многу да понудат, пред се Игор Џамбазов како шоумен и Гуру Харе како еден врвен музичар од Македонија. Организаторите велат дека на фестивалот свое присуство најавиле и неколку мото и велосипедски клубови од земјава. Ќе се обидат да им ги обезбедат сите неопходни услови за престој на отворено. Имаме најава од делови на моторџии, делови на велосипедисти, дека можеби ќе дојдат оваа година, со тоа што сакаме да им овозможиме и спиење. Значи, нема да биде класичен тоа камперски дел, меѓутоа ќе го оставиме половина слободен дел, доколку има заинтересирани, ќе им го отстапиме тој простор и ќе биде обезбеден настрана од целиот настан, ќе има посебно обезбедување за нив, за да се осеќаат како кампери посигурно. Продажбата на билетите по цена од 100 денари веќе започна и истите можат да се набават во Сити Кафе, Да Винчи Паб и ноќен клуб Тарантино, а ќе бидат достапни и на касата на салата Гемиџи и самата вечер. Во знак на поддршка за настраданите во поплавите во соседството, ќе бидат поставени и кутии за донации, а собраните пари ќе бидат предадени во Црвениот крст.